Поволните временски услови овозможуваат деновиве жетвата на пченицата и јачменот да се одвива со забрзана динамика и квалитетно. Комбајните жнеат во сите атари и полиња во Кочанската котлина, а жетвата се одвива и на повисоките места на осоговието. Вкупно под овие култури се застапени околу 6170 хектари, од кои под јачмен 3750, а под пченица 2418 хектари. Заклучно со вчера, жетвата е извршена со 90% кај јачменот и 80% кај пченицата и се очекува да заврши за околу една недела. Приносите по единица површина се главно задоволителни и се движат од 350 до 450 килограми по декар, а во низинскиот дел поедини земјоделци остваруваат и рекорди од над 700 и 800 килограми по декар. Цената на комбајнирањето се движи од 800 до 1000 денари за декар, што зависи од големината на површината и од состојбата на површината и самата култура. Тоа што ги загрижува земјоделците е слабиот откуп и ниските откупни цени на почетокот на откупната сезона.